регионални вести на КТВ Добровечер. Официално денеска започна одбележувањето на верскиот празник Свети Трифун во Обштина Неготино. Во рамки на одбележувањето на празникот, денеска беше организирана дегустација, односно надпревар за најдобри вина и раки на индивидуални производители од Обштина Неготино. Официјално во Обштина Неготино денеска започна одбележувањето на неделата на виното и празникот Свети Трифун, заштитникот на лозарите и винариде. Во рамки на празнувањата денеска во Неготински угостителски објект се одржа дегустација, односно надпревар за најдобри вина и раки на индивидуални производители од Обштина Неготино, но и од регионот. Во рамките на одбележување на манифестацијата Свети Трифун, традиционално како и секоја година и годинава, организиравме неколку манифестации, меѓу кои е и дегустацијата на вина и раки, како од производители индивидуални, така и од домашни винари. Денес се наоѓаме на дегустацијата, каде што се дегустираат домашните производители, односно индивидуалните производители на вино и раки од Неготино, па и пошироко од Текешијата и од Република Македонија, бидејќи оваа година има рекорден број на мостри донесени за дегустација, така да конкуренцијата е поголема. Сега ги примив информациите каде што има 25 производители на бели вина, 20 производители на црвени вина и 18 производители на раки, или вкупно над 40 индивидуални производители донесува вина и раки од собствено производство, кои ќе влеват во надпреварувачкиот дел, каде што ние планираме на самиот ден Свети Трифун во сабота на истите да им подариме награди кои ќе им бидат од корист и во функција на лозарството и винарството. Секоја година тие добива пекари и благодарници, но овој пат наградите ќе бидат во буренца за вино и ракија, ножици за кроење, професионални машинки за врзување и ред други награди кои ќе им бидат навистина од корист на самите индивидуални производители, бидејќи тие секоја година учествуваат и се помасовно станува нивното присуство на ваквите надпревари, дегустационни надпревари, и со тоа нивното реноме, нивното ниво од година во година расте. И мислам дека со тој тренд ќе продолжиме и во наредните години, каде што посебен белег ќе дадеме на празникот Свети Трифун во сабота во 12:30 часот, кога започнува званично манифестацијата, додека пред тоа фолклорниот дел започнува некаде од 11:30 часот. Доставените мостри од вината и раките ги оценуваше стручна комисија составена од енолози во Сдруженијето на енолози на Република Македонија. Како што кажа и самите, со оглед на тоа што годината за лозарите беше доста лоша, како и домашните услови во кои се произведуваат вината и ракиите, но во годинешната дегустација, односно надпревар, има доста добри вина и раки. Како и сека година, значи, по повод Свети Трифун во Неготино се организира, значи, дегустација на вина од домашни производители. И во, ако споредиме годината како што помина предходната, значи 2014-та, вината сепак, значи домашните производители се потрудиле да добијат сепак добар квалитет. Забелешките кои што ги имаме од комисијата ќе бидат забележени, ќе бидат дадени на производителите, да можат во случај кога ќе се сретна со таков проблем и наредни години, за да можат на време да действуваат и да можат да добијат се уште по-добри резултати. До сега вината немат некои големи дефекти, тоа се некои мали проблеми кои што сепак се прифатливи, ако земе во обзир дека вината се произведени од домашни производители. Комисијата одиме со дегустација според ОИВ скалата, така да комплетно вината се шифрирани, не ги знаеме од кои се, само која е сортата, така да дегустацијата е потполно анонимна, без да знаеме од кој производител доаѓа кој е вино. Одбележувањето на празникот ќе продолжи утре, петок, 13 февруари, во манастирот Свети Ѓорѓи, каде ќе се одбележи денот на виното Вранец, на кој ќе биде представена и галерија на вина, а ќе продолжи вториот дел од дегустацијата, односно над преварот на вино и ракија во категориите најдобро бело и црвено вино на домашни и меѓународни винарници.
Иако празникот Свети Трифун официјално го означи стартот на земјоделските работи, во воштарниците и лозјата во Тиквешијата, лозарите веќе одамна започнаа со операцијата резидба. Дел од вековната традиција во Тиквешијата на празникот Свети Трифун лозарите да ги закројуваат своите лозови насади со верување дека во текот на целата година ќе ги штити од болести и инсекти. Од кога се памети лозарите на овој ден без разлика на временските услови со шише црвено вино и ракија, китка, босилек и погача го извршуваат ритуалот на свечено закројување на своите лозија. Ова закројување секогаш било символично, само неколку лози па се продолжува да се празнува со добро месе, песна, лозарски шеги и задолжителните здравици, по кои лозарите меѓу себе си посакуваат добар и богат род, полни кошеви грозија, па често се тркалаат на земја во редовите на лозјето, символично посакувајќи да се тркала богатиот род во лозјата на есен. Меѓутоа, со модернизацијата на лозарската гранка и со зголемувањето на површините под лозов насад се менуваат и активностите на лозарите. Во Тиквешијата лозарите веќе одамна извршуваат операцијата резидба и не го чекаат празникот Свети Трифун. Причината е разбирлива, навреме да се постигне ова операција да се изврши на сите насади. Така е и со години наназад на плантажите на најголемиот производител на винско и трпезно грозје во Македонија, акционерското друштво Гоце Делче Тиквеш, каде на повеќе од 800 хектари лозов насад, резидбата за две седмици ќе заврши, вели директорот Христо Милев. Иста е состојбата и во сите поголеми земјоделски предпријатија во Тиквешијата, но и во индивидуалните лозари, кои поседуваат поголеми површини со лозија. И Кавадарци ги прави последните подготовки за прославата на празникот на лозарите Свети Трифун. Организаторот најавува богата програма. Традиционално еве оваа година ќе се одбележи празникот на лозарите и нашиот празник се разбира Свети Трифун традиционално во организација по правителство на општина Кавадарци, градоначалникот и советот на општина Кавадарци. Значи ќе имаме оваа година некои новитети, значи покрај символичното закројување на виновата лоза што ќе се одвива на градскиот плоштад во петок 13-ти започнуваме со отварање на изложба «Мотиви од лозарството и винарството» од Лазар Дојчиновски, значи место музеј галерија Кавадарци. Во 19 часот отварање на ликовна изложба од Горан Јованов, место Дом на култура Иван Мазов Климе. Е, сега имаме новитети затоа што на 13-ти од 20 часот имаме културна и забавна програма на градскиот плоштад. Се разбира со дегустација на вино, греено вино, греена ракија и така натаму и наши домашни производи што потегнуваат од виновата лоза. Во Кавадарци, значи, ќе имаме настап на фолклорниот ансамбл Тикаш од 20 часот, настап на балетското студио Венус со еден етно перформанс на темата Тиквеш, Тиквеш, хубав крај, наша стара и позната песна, што е автентична токму за овој празник. И како звезди на вечерта ќе настапат биорита, некаде од 21 часот, па се разбира, додека има тука народ на градскиот плоштад, да се развеселиме по повод нашиот празник Свети Трифун. А во сабота на 14-ти, токму на празникот Свети Трифун, значи свечено закрување од страна на свештените лица и градоначалникот Александар Панов со гостите, тоа е во 9.30 до 11 часот, храм Свети Димитрија. Веќе од 12 часот ќе имаме традиционално закројување, се разбира и од страна на градоначалникот и сите присутни советници и нашите гости што ќе бидат таа ден тука на градскиот плоштад, ќе се одвива тој чин на закрујувањето на виновата лоза, за беричет и така натаму, да има повеќе плод ова година, повеќе род, грозје да се роди, убаво вино да се направи и така натаму. И повторно ќе има настап на нашите од фолклорен ансамбл Тиквеш тука на градскиот плоштад и перформансот на од балетското студио Венус. Тоа е накратко, се разбира дека тука има и пропратни работи кои што се одвиваат, како што е домашна храна на 14-ти, презентација на вино и ракија, како што и доликува. Значи тоа е накратко, значи јас себе им посакувам на сите граѓани среќен празник од името на градоначалникот, се разбира од организаторите и нека поводот на градскиот плоштад убаво да си поминеме. Со закројување на винова лоза и дегустација на вино и ракија, утре Свети Трифун ќе го одбележи Земјоделско-шумарскиот училишен центар Ѓорче Петров и годинава во рамки на оваа манифестација, во училиштето се вклучува Сдруженијето на граѓани Винотек.
И годинава Свети Трифун свечено ќе го одбележи Земјоделско-шумарскиот училишен центар Ѓорче Петров Кавадарци. Училиштето од кое докажано излегуваат најдобрите стручњаци во областа на винарството останува верно на традицијата која од самиот почеток успева да ја вкорени и во своите ученици. Свети Трифун во Ѓорче Петров ќе се слави утре. А повторпат во рамки на манифестацијата во училиштето, партнерски се вклучува издружението на граѓани Винотек од Кавадарци. Винотек со работката со овој училишен центар ја започна и тоа доста успешно минатата година, а од здружението велат плодната соработка со заеднички активности ќе резултира и годинава, односно утре. На организираната манифестација Свети Трифун утре во училиштето ќе се изврши традиционалното закројување на виновата лоза, чин со кој ќе биде означен и почетокот на уште една сезона во лозарството, а потоа ќе се дегустира и оценува вино и ракија. Учесници на дегустацијата и годинава се учениците и училиштето. Учениците со произведените вина и ракија во своите домашни мини винарии, а училиштето со вината и ракиите подготвени во училишната винарија. Активно на дегустацијата дознаваме од организаторот, ќе учествуваат и 50 вина на Сдружението на граѓани Вино а ќе оценува стручен тим комисија составена од професори во земјоделската насока. На почетокот од дегустацијата ќе се оценуваат производите на учениците, а потоа и вината на Винотек. Критериумите велат од училиштето и година во остануваат исти. Учесниците учествуваат анонимно, односно под шифри, а својот идентитет го откриваат по објавувањето на резултатите. Ќе се оценува квалитетот, бојата, мирисот и вкусот. Сите компоненти кои даваат впечаток на квалитетно подготвено вино или ракија, вели за КТВ професорот Горан Керов. Од Земјоделско-шумарскиот училишен центар Ѓорче Петров информира дека и годинава за најдобрите обезбедени се пригодни награди и признанија. 13 здруженија на пензионери од Македонија Свети Трифун во сабота ќе го слават во Кавадарци. Свечено ќе закројуваат со нивниот домаќин Здружението на пензионери на град Кавадарци. Со голема прослава и годинава Свети Трифун ќе го одбележува Сдружението на пензионери Кавадарци. Домакин оваа сабота Сдружението ќе биде на 13 здружени од Македонија. Заедно со домакинот ќе закројуваат пензионерите од Прилеп, Велес, Штип, Битола, Кочани, Струга, Кратово, Кичево, Богданци, Радовиш, Доиран, Гази Баба. Оваа свечена манифестација по повод празникот на лозарите во Кавадарци, Сдружението на пензионери ја негува со години, но се чини годинава со најмногу гости. Едноставно, пензионерите од Македонија, нашите пријатели, сакаат да се дружат, но ја сакаат и македонската традиција. Сакаат и тие да бидат дел од импровизираното закројување во Ангропромет со кое заеднички ќе си посакаме плодна и берикетна година, вели председателот на Сдружението Ристон Дјушев. Од него дознаваме дека и овој пат во пресрет на Свети Трифун, Сдружението има распишано литературен конкурс, а имињата на најдобри добрите ќе бидат соопштени на самата манифестација кога ќе им бидат доделени и пригодните награди. Ќе има и богата културно-уметничка програма низ која ќе не води Илија Неделков Ограјски, па се надеваме дека преку целата свеченост ќе имаме уште едно незаборавно дружење и одбележување на празникот на градот Свети Трифун, додава Анджушев, кој не крие дека особено е горд што годинава Сдружението на пензионери Кавадарци ќе биде домакин на 13 здруженија од Македонија. Фирмите што купија градежни парцели во индустријските зони во Велес, веќе ги платиле парите во законски утврдениот рок, информира Обштината од Велес. Фирмите ги платија парцелите кои ги купија во индустријската зона Речани 2. Од локалната самоуправа информираат дека собствениците ја исплатиле потребната сума. Во законскиот рок се уплатени парите за градежните парцели. На крајот од јануари се одржа јавното надавање за 9 локации во Речани 2. Лицитираа 30 компании, а почетната цена од 1 евро за метар квадратен беше 10 пати зголемена. Според неофицијалните информации, собственици на парцелите се една странска и 8 домашни компании, дел од невелешки фирми. Заврши таа процедура, јас можам да кажам дека веќе се и сите уплати. За плацовите, годишно за индустријската зона. Инаку општината во моментов интензивно работи на прибирање на потребната документација за формирање на индустријската зона Мамутчево, во тек е постапка пред Министерството за земјоделство,
а локалните власти веќе ја утврдиле големината и бројот на парцели кои ќе се нудат. Според првичните најави, Мамутчево треба да биде најголема индустријска зона во Велес. За таа индустријска зона сме во постапка на пренамена на земјиштето од земјоделско во градежно. Чекаме тоа, сите документи ни се предадени во владата на Република Македонија, односно Министерството за земјоделие. Чекаме оттаму пренамена на земјиштето и оној момент кога ќе се заврши таа пренамена, ние веќе одиме во официјалната втора фаза за правење на парцели. Значи, тие парцели ќе бидат поголеми парцели, за негде би се движеле меѓу 5 и 10 хектара како парцели, за да не, бидејќи и самото местоположба и самиот начин на вложување за посериозни работи наметно е барање на поголеми парцели. Инаку од Обштина Велес информираат дека индустријската зона Мамутчево ќе ги нуди сите инфраструктурни и комунални потреби, се наоѓа покрај експресниот пат Велес-Штип, а подготвен е проекти за водоснабдување, електричната мрежа пак е обврска на инвеститорите. Кавадаречката компанија Машинокуп е една од повеќето македонски фирми кои конкурираат за купување на државни компании во Србија по објавениот оглас на Тамошната агенција за приватизација. Меѓу шесте компании од Македонија кои се јавиле на огласот за продажба на државни компании објавен од Агенцијата за приватизација на Србија е и кавадаречката компанија Машинокоп. Од директорот на оваа компанија Лазе Пончев дознаваме дека се сериозно заинтересирани за купување на компанијата Трајал од Крушевац. Целата постапка е во процедура, се собираат понуди за заинтересираност, конкуриравме и ние. Во текот на оваа година треба да се достават проценки за имотот кој е предмет на продажба, ни рече Пончев. Како што објавија некои медиуми, се уште нема официјален исход од сделките, но меѓу домашните бизнисмени има став дека Србија е блиску и е исклучително атрактивна за проширување на македонскиот бизнис, иако условите за бизнис не се поразлични од тие во земјава. Српската агенција за приватизација понуди повеќе од 500 компании за продажба, а за околу 200 била отпочната и постапка за стечај. 50.000 динари за настраданите од поплавите во Битолско ќе донира Сдруженијето на пензионери Кавадарци. 50.000 денари средства од собствениот буџет за настраданите од поплавите во Битолско ќе донира Сдруженијето на пензионери Кавадарци. По примерот на останалите сдруженија, хуманоста ја продолжува и Сдруженијето на пензионери, од каде годишно хуманитарна помош добиваат повеќе ранливи категории на граѓани преку акции организирани за собирање на облека, храна и средства за хигиена, а водени главно од активот на жени при Сдруженијето. Одлуката да одвоиме 50.000 денари за настраданите од поплавените подрачја во Битола беше едногласна, вели за КТВ председателот на Кавадаречкото здружение на пензионери Ристо Анджушев. Битола како едно од најзагрозените подрачја во поплавите, што ја зафатија Македонија, но и преку нивното здружение на пензионери како наши одлични пријатели и соработници, без двоумење беше избран за град во кој ќе оди хуманитарно нашата донација. Сочувствуваме со семејствата кои претрпеа штети од поројните дождови во изминатите неколку дена, па со нашиот скромен придонес се надеваме дека минимално ќе помогнеме во санацијата на штетите, додава Анджушев. Тој на хуманост ги повика и останатите граѓани, од кои вели очекува секој во рамки на своите можности да донира за да им помогне на своите соседи, роднини и пријатели кои настрадаа во поплавите. На последната седница Кавадаречкиот совет ја усвои програмата за тековната година, која дава насоки по кои ќе се раководи советот во календарската година. Програмата по која ќе работи Советот на Општина Кавадарци годинава беше усвоена на последната седница. Таа е изработена врз основа на надлежностите кои ги има Советот согласно со Уставот, Законот за локалната самоуправа и другите законски прописи кои се однесуваат на функционирањето на локалната самоуправа, но и статутот и деловникот за работа на Советот. Програмата овозможува основни насоки по кои ќе се раководат советниците во календарската година, а со истата се обезбедува транспарентност, но и простор за
нејзино проширување и дополнување од овластени предлагачи и други заинтересирани субјекти и поединци. Програмата е отворена за сите проблеми и прашања што ќе се појават во текот на годината, а за кој советот, градоначалникот и другите органи на општината ќе оценат дека имаат битно значење за животот и интересите на граѓаните, ќе бидат составен дел од оваа програма. Младиот ликовен уметник Горан Јованов од Гевгелија, утре во Домот на културата Иван Мазов Климен, ќе ја отвори својата осма самостојна изложба. 60 дела, графики и цртежи и слики ќе бидат представени пред кавадаречката културна јавност на осмата поред самостојна изложба на ликовниот уметник Горан Јованов од Гевгелија, која ќе биде отворена утре вечер во 19 часот во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци. По неговите ликовни записи централно место заземаат интимните, изолирани, меланхолични уметнички светови, наталожени со товарот на спомените од минатото. Авторот Горан Јованов вели дека цртежот е темел на неговото творештво. Тој со оваа изложба сака да даде еден импулс на креацијата од самиот почеток, од првата повлечена линија до финалниот производ, графиките и сликите. Тој сугерира на просторот, на минатото, на играта, на светлото. Става акцент на абстрактната асоциативна изразност и на експресијата во духовното. Инаку овој ликовен уметник од Гевгелија дипломирал и магистрирал на Факултетот за ликовна уметност во Скопје, одсек графика со насока реставрација и конзервација и дизајн во класата на професорот Димитар Малиданов. Зад себе има 7 самостојни изложби и еден ликовен перформанс со поетесата Елена Пренџова. Зад виножитото во 2012 година, а неговите дела биле представени и на групни изложби во Берлин, Лодж, Белград, Нови Сад, Охрид, Битола. Горан Јованов беше учесник на изложбата на македонските уметници, која се одржа во Националниот двор на културата во Софија и на Меѓународното биенале на млади уметници од Европа и Медитеранот во 2009 година во Скопје. По повод одбележувањето на верскиот празник Свети Трифун во музејот на град Неготино, утре ќе биде отворена 11-та копаничарска изложба на Сдруженијето Стари занаети од Неготино. Во сабота пак во Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорчев ќе биде отворена крупна изложба на колажи насловена како патиштата на Балканот. Во рамки на одбележувањето на верскиот празник Свети Трифун и неделата на виното, во општина Неготино деновиве ќе се случуваат бројни културно-уметнички настани. По повод празникот, утре со почеток од 19 часот во изложбениот салон на музејот на град Неготино ќе биде отворена 11-та копаничарска изложба на Сдруженијето на стари занаети од Неготино, на која ќе бидат представени многобројни изработки во дрво на членовите на Сдруженијето. Оваа изложба е во организација на општина Неготино, музејот на град Неготино, како и Сдруженијето на стари занаети од Неготино. Инаку, на самиот ден на празнувањето на Свети Трифун во сабота на 14 февруари, во организација на Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорчев, ќе биде отворена и групна изложба на колажи, насловена како Патиштата на Балканот. На изложбата ќе бидат представени 12 уметници. Отворањето на изложбата ќе биде со почеток од 11 часот, а се покануваат сите љубители на уметноста да дојдат, да ја посетат и погледнат изложбата и да уживаат во колажите на уметниците учесници на изложбата. Времето утре ќе биде студено, а во текот на денот сончево со слаб ветер од променлив правец. Температурата ќе се движи до 9 степен. Ова беа настаните кои го одбележаа денешниот ден. Имајте убава и пријатна вечер и останете со програмата на КТВ.